Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме смокви и ореви во сос од цимер. Пријателите во последен момент ви се најавиле на вечера и знаете дека сакаат нешто слатко за крај на јадењето. Еве еден рецепт кој ќе им се допадне на гостите и ќе ви донесе репутација дека сте елегантни во кујната. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба едно пакување суви смокви, една рака ореви, една супена лажица цимет, една супена лажица кафеав шеќер, маскарпоне сирење. Загрејте малку вода во тавата. Кога ќе почне да се загрева, ставете ги шеќерот и циметот во тавата и мешајте за да се растворат. Потребен ни е сладок богат сос во кој ќе ги вариме смоквите и оревите. Ставете ги смоквите и оревите во течноста. Оставете ги да се варат 10 минути. Извадете ги смоквите и оревите и оставете го сосот да се искрчка. Сакаме вишокот течност да испари пред да го сервираме десертот. Време е за сервирање. Наредете ги смоквите и оревите во чинија и прелијте ги со сос. Одозгора ќе ставиме и грутка маскарпоне сирење, заедно со едно стапче цимет и една смоква за декорација. Овој рецепт можете да го послужите во било кое време од годината, но ви препорачуваме тоа да го сторите кога не е сезона на смокви и кога можете да најдете суви смокви во продавница. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.